Добро утро, се враќаме назад во утринската програма на Телма. Ова утро да си кажеме со двајца врвни актери кои се дел од екипата на Кајмак, новиот филм на Милчо Манчевски кој од неодамна се прикажува во киносалите низ Македонија. Имам чест и задоволство, почитувани гледачи, да ви ги најавам Александар Микич и Симона Спировска. Добро утро, добро дојдовте во студиото на Телма. Добро утро, добро најдов. Добро утро, добро најдов. Честитки за најновото филмско остварување. И дали на почеток дали успеавте да ги средите впечатоците од премиерата пред домашната публика со оглед на тоа што е кусо времето од премиерата до еве вашето гостување во Телма? Ала. Па јас уште ги средувам впечатоците, бидејќи еднаш го имав можност да го гледам филмот само на скопската премиера. Пи веројатно од возбуда не сум баш сигурен. Не сум баш сигурна што видов. Мислам, јас знам како се чувствував после филмот, знам како се чувствувам сега, знам како се чувствувам за време на снимањето. Меѓутоа ќе ми треба веројатно уште еднаш до два пати да го видам филмот. Микиш, вие како реагирате сега постфестумот, како веројатно и се видовте како го одигравте тоа? Го гледав сега и во Битола, бевме на премиерата во Битола. Таму да ги испоштуваме битолска публика. Па морам да признам дека мене у суштина вака се која подслигнуваат работите, убаво ми е чувството. Баш убаво се осекам. Мислам дека направивме добра работа, дека публика го сака филмот. Сите се добри. Веројатно тоа впечатокот го градат во позитивна насока реакциите на публиката и веројатно тие реакции кои ги слушате вие. И нашето позитивно чувство што го носим уште од снимањето на филмот. Да. Али мислам дека да, баш фино бев изненаден од публиката. Значи, на премиерата кога беше тука во Скопје, нешто се осеќа. Не е тоа од куртоазија да дојдат и да ти честитат, него сите беа некако многу возбудени, срекни и тоа таа енергија се ширеше. И сега кога станува тоа нормално делува и на нас да бидеме посигурни. Така, кога станува збор за едно такво комплексно уметничко дело како што е филмот Кајмак и кога имам чест со двајца актери да зборувам, а имаме половина час само за се да опфатиме, би тргнал со ваша оценка како вие би го класифицирале или карактеризирале филмот, бидејќи еве на пример насловот Кајмак, млечен ферментиран производ со благо киселкаст вкус. Првите критики и рецензии што ги прочитав за филмот велат смешна трагедија или црна комедија. Кој е вашиот личен впечаток за како филм? Како вие со неколку збора би го опишале Кајмак? Симона, сакаш? Како се? Прво, Кајмак значи има и преносно значење. Кајмак е нешто што е најубавото. Така, значи, она, затоа кај нас со народот се вика, он го собра Кајмакот, он го зема Кајмакот. Демек, тоа е символ на нешто што е најдоброто од нештото што така. Значи, збораме и млеко и кафе и било што има Кајмак, увек Кајмакот е најдобар. Па така и преносно нели во животот. Така да а инаку како жанр, како овакво, мејте Милчо вика, тоа е црна трагедија, црна комедија, пардон. И мислам дека да, филмот е доста комплексен. Има и социјални моменти, има и едноставно го опфаќа животот тука у Скопје, еве да сме поконкретни, макар што и Македонија еве нели имаме малци низ руралните средини делови од филмот, али мислам дека во суштина филмот е гледлив, лесен е, повеќе слоен е и можеш да го гледаш на кое ниво сакаш, да дојдеш и да се уживаш да го гледаш, а так, можеш ете, и да најдеш скриени пореки. Манчевски бара да не им се суди на ликовите, да не се зазема впечаток, да не се бираат херои и антихерои или кој е жртва, кој е душман во филмот. Така кажа. Туку секој гледач да си го изгради собствениот впечаток, меѓутоа генерално станува збор за филм кој алармира за изместените вредности за времето во кое живееме.
за една малограѓанска средина која претендира да биде голем град, а всушност е паланка која се бетонизира. Да. Например, мене ми се допаѓа тој аспект што се опфаќа таа бетонизација на Скопје во последниве години. Оној уништен град кој на сите нам жители овде ни ја одзема слободата, нели? А всушност филмот е и за слободата. Да. Да. За повеќе аспекти од слободата. Еве, Симона, вие би се надоврзале некако во таа насока, бидејќи играте навистина тежок лик, кој треба да зборува за повеќе аспекти на слободата. За кој, всушност? Да, јас ја играм Данче, тоа е една жена која е заробена помеѓу собственото доживување за себе си и осудата на околината. Жена на Карамба е Данче, не? Таа е жена, невенчана супруга на крест, тоа се согласивме. Карамба е Микич, Данче е Симона. Да. Таа е растргната меѓу собственото доживување на себе си, на собствената професија, на својот невенчан сопруг и на можноста да биде осудена. Меѓутоа, таа, мислам дека, всушност, таа не ни пробува да направи одстапка за да биде од секојдневието, за да биде осудена. И во еден клучен момент се разбира во ситуација која е не за непозната, таа одлучува да направи исчекор. И така почнуваат да се отвараат нови аспекти од нејзината слобода и од сите аспекти на животот. И тука всушност почнува заплетот кој на крај можеби некој да го доживее и како гротеска, меѓутоа генерално тежок лик кој беше предизвик вие како актерка од помладата генерација, ако така условно може да се каже, со ваше второ филмско остварување, нели, како долгометражен филм. Што беше најпредизвикувачки? Па се е предизвикувачки. Секоја нова улога е предизвик сама по себе, дури да се поклупува со нешто што сум го играла предходно, но Данче не се поклупува по ништо со ништо што сум играла предходно. Ни во театар, ни во долгометражен филм, ни во краток филм. Така што е секако беше предизвик. Беше предизвик да се одигра оној пат на личниот развој на Данче од таа жена која живее у некои стеги, ба, не кои само тоа, си ги поставила. Беше предизвик да се разбери таа средина, бидејќи многу често ние живееме во наши затворени кругови и не знаеме па што се случува надвор од тие кругови и се какви проблеми се соочуваат луѓето надвор од тие кругови. Така што и да се на половина час, односно на еден час да се доживе професијата на Данче, Данче иначе ќе видите во филмот, работи во пекара. И да се има можност да се искуси тој труд кој што се вложува од луѓето кои што работат во такви средини, па и тоа беше предизвик. Еден од поднасловите на филмот е за танго се потребни тројца. И всушност, што тоа значи? Во смисла на тоа дека филмот изобилува и со еротски сцени кои... Како вие успеавте да ги одиграте? Со големо разбирање и поддршка од колегите и од сите кои беа присутни на сет. Има ли стереотипи во Македонија како традиционално обштество во кое живееме во однос на таквите сцени? Како не? Како не? Ама, не знам, моето чувство беше такво. Веројатно ќе се согласиме. Јас на сет не осетив никаков притисок од никој. Најмалку од колегите, уште помалку од целата екипа. Беше толку топло. Што едва и чекавме да се соблечеме, да се разлакаме. Беше едноставно или имаше предизвици да се заврши тоа најпрофесионално и во времето што е предвидено? Има предизвик како и за снимање на секоја сцена, како што и во театарот кога се подготвуваат љубовни сцени, исто тоа е предизвик, тоа е дел од нашата професија и ние го прифаќаме како такво. Да, некогаш има поголем стрес кога се снимаат такви сцени, но стресот го носи околината, оние кои што се околу актерите. Во овој случај немаше ништо таму. Веројатно најголем стрес тие сцени биле за продуцентот Јане Ќортошев. Може веројатно треба да прашам. За да е собере екипата и да биде се како што треба да функционира се мазно, или пак за режисерот. Како што всушност за бетонизацијата на Скопје, ете, најголема историја направи данскиот, нели, директор на фотографија. Па јас верувам, извинете, ама јас верувам што ќе се умешам, ама дека филмот е една колективна работа. Особено за време на снимањето, така што веројатно тие и режисерот и директорот на фотографија, тоа е заеднички влог. И не само директорот на фотографија, туку и сет менеджер, односно сценографот на филмот, исто многу допринесе за сите тие работи.
да изгледат така како што изгледат каферот кој тоа го осветли. Значи, да. Не може така да го ставиш, аха, ова, него, да, факт е тоа дека е тоа една голема колективна работа во која сите дават. Кога го снимавте филмот, кој рекавте топло беше? Кој... Топло беше. На прошла година по лето. Така да. Беше нешто? Да. Минатото лето. Добро, со оглед на тоа што рекавте, Данче работи во Бурек Жилница, насловот на филмот е Кајмак и разликата е Кајмак или Бурек, нели? Односно, тие стереотипи во кои и загубени вредности во кои тонеме како општество и генерално, за жал, раслојувањето на населението, богатите и сиромашните и тие стереотипи. И во таа смисла, веројатно, уште по предизвикувачки за вас како млада актерка да одиграте еротска сцена, веројатно прв пат на сцена? Не. Добро, а дополнително на тоа па и со жена, нели? Тоа е прв во услови, во, како што реков, денес се повторувам, кога живееме во прилично традиционално и конзервативно. Да, прва еротска сцена со жена и голема среќа е да си има колеги пред кои што можеш да... Дури да можеш и да речеш, не, чекајте малко, чекајте, ми треба време, ми требаат 5 минути. Така што имаше, јас сум многу среќна што тоа ми се што ја снимав таа сцена со Ана Стојановска, со мојата колешка која што ја познавам од студентските денови, ние учевме заедно, но се сретнавме на академија. Така што да, но филмот нуди толку многу аспекти што сметам дека кои што зборуваат за слободата, кои што зборуваат за за општествено-социјалните слободи, да речеме, на сите нивоа. Така што да, они зборуваат за еден заробен град, зборуваат за едни заробени ликови, зборуваат за заробените души на луѓето кои што се повеќе оптеретени со тоа што му се случува на комшијата и на кучето на комшијата, отколку со себе самите. И тоа. И от тоа што ќе кажат другите. Да. Нека да прочитав дека е изјава од некоја филмската екипа дека комшијата е најважна, соседот е најважна институција во Македонија. Мислам дека Милчо тоа го кажа на прес. Веројатно. Да. Микичи, дадовме предност на Симона да го довршиме разговорот со неа, па да... Како да, се, не скокаме, може и да се мешаме. Може да. Уште неколку прашања ќе ми дозволите. Која е главната порака што Данче ја изнесува, ликот на Данче, од таа заробена жена која работи во Бурек Жилницата до откривањето на својата, на сите своји потреби за слобода и самопотврда? Па, веројатно дека дека само еден од само еден аспект од нашата личност не дефинира во целост. Односно дека тоа во каква средина растеме не мора да не зароби, да не оневозможи да се обидуваме постојано да се спознаваме себе си. Дека секој нов чекор, секое ново познанство, секое ново искуство е дел од нашето постоење, од нашиот идентитет човечки. Така и тука веројатно исто така беше предизвикувачки да се одигра, да се одреди пулсот на таа сложеност на меѓучовечките односи, нели? Тоа да како и во животот. Да биде избалансирано како што треба. Да. За секој да може да се препознае и како што бара режисерот, никој да не суди никому, туку да го изнесува сопствениот заклучок, па после гледањето на филмот да излезе замислен од киносалата и градејќи го својот впечаток да се обиде да се разбуди. Да, јас мислам дека овие ликови не оставаат простор да бидат судени. Бидејќи се живи, бидејќи се луѓе што ги среќаваме секојдневно, бидејќи веројатно повеќе сожалувани од судени. Ќе видиме. Треба храброст за жена како Данче, нели, да излезе од таа кожурка на жена која работи во Бурек Жилница и да се преобрати во нешто друго, нели? Треба храброст, ама треба храброст од нашата позиција во која што се наоѓаме. Од позицијата на Данче, мислам дека тоа не е промислена одлука. Тоа е еден момент кој што ја води во друга насока. Тоа е момент во кој што таа импулсивно презема чекори за кој што не е ни сама свесна во моментот што ќе ја донесат. И каков е впечатокот и чувството да се биде во брак со лик како Карамба, кој го игра нели Александар Микич? Дали е тој таму типичен балкански мачомен или па е маш кој претендира да биде нежен и разбирлив кон жените и кон женските потреби? Па мислам дека разбирлив и кон жените потреби и кон собствените уште повеќе. Така што не знам, јас не би го класифицирала као еден балкански мачомен или ваков или онаков. Мислам дека во комплексноста и во тој лик е тоа што и тој си се бара.
Не е дека Карамба е најден, па Пепте знае што сака во животот, тој е дефиниран со сите свои доблести и сите свои мани, не. И тој се бара себе си, и затоа скршнува и се враќа на собствениот пат, и потоа пак скршнува, и тоа ги носи двајцата во нови ситуации и нови состојби на постојање. Александра, ако вашата сопруга од филмското платно вака ве доживува и ве опишува, како вие би го опишале ликот на Карамба? Кога го подготвувавте и кога излеговте на снимање и кога го доловувавте? Карамба е стварно добро напишан лик. Значи, редко кога имаме прилика, знаеш, да прочиташ лик и да се фатиш за толку многу работи во ликот кој можеш да ги едноставно да ти инспирира да го направиш уште подобар и уште подобар. Исто и со работата со Милчо беше така да ние на секоја проба фактички се надоградувавме и го направивме Карамба да е таков каков што е и толку слоен лик на платното. А у суштина човекот е многу едноставен, многу е добар по душа. Едноставно така Милчо знаеше да каже, види го бе, као мече пличано. А за себе гради една друга слика. Он за себе се доживува, нели, бидејќи работи као обезбеѓење во банка, униформата му е главен елемент на него. Главен елемент за себе доживување. Значи, кога ќе се облече во таа униформа со наочарите, има 10 пара наочари, си ги лицка си ги прави и си ствара една слика за себе која не делува така на околината. За да се создаде тој Карамба, доволно беше да се прочити, да се навлезе во сценариото на Манчевски или пак имавте некој идол и од секојдневието во Скопје, бидејќи веројатно како Карамба има многу меѓу нас? Да. Па мислам дека баш има многу. Имавте ли некој типичен пример кој го следевте? Тоа е мозајкот повеќе. Создадовте ваш мозајкот да, повеќе. Да, да, да. Да, и не знам ако сакаш да ти ја кажам онаа фамозна реплика од филмот или? Не, него карактеризација на Карамба. Да. Значи кој е Карамба? Карамба е скромен, ведар, да, тоа. Човек, добар, харизматичен, не му треба многу да биде среќен, малку ракија, малку кајмак и две жени. Малку ракија, малку кајмак и две жени? Да. А мотото на филмот за танго се потребни тројца? Па, ете, ка кажува самото за танго, ама ти не мораш танго да играш, играй валцер, ако сакаш. Кога Карамба не би бил скопски лик, туку холивудски, например, кој да. Актер би бил најсоодветен во улогата, или пак замислете го Карамба... Скромно би им ги понудил моите услуги у Холивуд. <И там. laughs> Тебе не мора да бара. Или пак, може ли да се замисли Карамба во некоја Шекспирова драма? Да. Мислам дека урнекот на Карамба е Фалстаф. Во Шекспировите ликови. Така, наспроти она типично балканско мажиште, нешто измеѓу. Види, он не е типично балканско мажиште. Не, не, не. Не, тој инсистира да биде. Ама он гради слика. Да. За себе дека е мажиште, а не, сите негови постапки водат кон тоа дека не е вистинско балканско мажиште. Да, и некако ова вистинско балканско мажиште јас го доживувам како некој тип полн со стереотипи, а Карамба не е напротив. Мислам дека воопшто не се бави со тоа. Да. И што е тоа што ја засмејува публиката? Што е смешно во таа црна комедија на која публиката е по премиерите во Македонија се најмногу се смееше или најгласно се смееше или се смееше од срце искрено? Бидејќи нели филмот треба и да пренесе некаква порака, односно да не разбуди дека нешто не правиме како што треба, дека можеби сме застраниле на патот и дека треба да се вратиме во вистинската насока. Па ја мислам дека дозата е главниот двигател тука кај нас. Значи, дозата на хумор во филмот е толку суптилна и толку добро дозирана да публиката во прво време дури и не знае дали треба да се смее, па после кога
ќе сконта дека, а, чекај, ова е така, веќе влага во една друга сфера на филмот, ама секогаш е топло-ладно, топло-ладно, така се држи вниманието на публиката да... Малко смешно, малко тажно? Да, малко тажно, како малко... Како кајмак, благо кисел. Живото. Како живото. Која е главната порака што ја пренесува филмот? Кога гледачот ќе ја гради собствената... Собствениот впечаток и собствениот заклучок за филмот? Со прости зборови, најкратко би кажал е... Внимавај што посакуваш, може и да ти се оствари. Ама... Ама после. Да, Симона, вие, вака, накусо кажано, како внимавај што посакуваш, може и да ти се оствари. Па не знам, јас не сум така добра со поговорки, не бара толку добро. Ама... Ништо, јас би се држала до тоа дека тоа е еден филм за, за повеќе слој на слобода, која што секој од ликовите вклучени, секој од живите луѓе кои ги среќаваме секојдневно на улиците, различна доживува и различна бара. Така, каков е одзивот на публиката низ Македонија во киносалите? Има посетеност доволна, задоволни сте од... Нешто прочитав вчера некои бројки што сега не ги памтам, ама да, е... Генерално да. Да. И игра во сите места, тоа се каже и на преса, дека игра сегде каде што има минимум услови да се гледа филм, што е одлично, бидејќи... Тоа е неверојатна работа, затоа што во исто време, во цела Македонија, се прикажува и сите имаат можност да го видат филмот. Светската премиера беше малку поодамна. Во пред некој месец, месец мислам. Какви се очекувањата и реакциите на такво ниво, публика. Да? И дали претендира кога станува збор за Манчевски, веројатно еден од нашите најдобри, односно нашиот најдобар режисер, пука на големо, дали може би повторно кандидат за некои големи фестивалски награди? Не, не знаеме. Нас не ни кажуваат, сакаа да ни знаат. Најважното е дека ние направивме филм кој публика го сака и сака да го види. И тоа е за мене многу поважно од било кој учества на фестивали и освајање награди. Значи, ако нас не видат доволно луѓе и го зборат филмот, мислам дека ние сме го направиле своето добро. Абсолютно. А се, ако има фестивали, супер би било да отидеме. Така, за разлика од Симона, која прв пат соработува со оваа екипа, вие сте втор пат во филм на Манчевски. Која е разликата од сега и предходно? Па, малце сум по-стар од тоа. Сите. Позрел, веројатно, како професионалец. Не, види, тогаш на преддождот имав многу една мала улога, ама се памти во филмот е таа позната. Со големиот Чербеджија, нели така? Да, со Раде седи тука, ја го буцкам, му викам, вака, шо, ама... Некако се се случи на брзинка така и многу брзо ме земаа, ме донесува, снимав, ова се случи, они после утре ден отидоа за Англија, таму продолжија со снимање, така да некако тоа беше целото многу матно и многу чудно беше, напето многу, знам дека тогаш имаше некои проблеми со продуценти, сидеа, не сидеа, ова, она, фрка. И тоа све се одразуваше, посебно на мене као млад, мислам дека уште студирав, одеднаш ми го седна Раде Шербеджија, кој до тогаш сум го гледал само по филмови, по овака еден, овакво, а треба да си. Така да, тоа искуство беше такво малце напето, а сега многу убаво си поминавме, многу добро се работувавме. Целата екипа беше феноменална. Значи, почнувајќи од сите што беа позади, се створи една многу убава, пријатна атмосфера за работа. Да, ви беше убаво во вашата кожа и убаво во професијата. За поезву... И во кожата на Карамба. И во кожата на Карамба и Данче. За гледачите кои се влюбеници во театарската уметност, нели Александар Микич, можеме да го гледаме редовно на репертуарот на Македонскиот национален народен театар. Во представите Не се клади на Енглези, Торонто Експрес, во кои други?
А мој термин кец на десетка, еве се животот е прекрасен, треба да ја вратиме, што сум многу среќен за тоа. Значи полни раце работа. Речи се секоја вечер пред публика. Па, така. И каде е поубаво на во театар или на филмско платно? Си има своја магија. Театарот ми е прва љубов затоа што има школата што ја имаме повеќе се фокусира на театар отколку на филм. Значи ние немаме одсек филмска глума или театарска. Имаме предмет, но немаме. Имаме предмет кој е, да кажеме, го учиме у втора, трета, не знам која година. Сега е од прва. Не е важно. Сакам да кажам имаме реформи во образованието. Да. Не, добро, сакам да кажам дека актерска игра, цело време сме на сцена, имаме три пати неделно по три сата, цело време околу ова и ти одеднаш, начинот на размислување го градиш према тој процес што си го изучувал. Одеднаш доаѓа филм каде што ти гледаш дека за многу краток временски период треба да направиш нешто, што ќе се снимено, така, што ќе биде снимено и ќе биде крај на програмата. Не можеш утре да дојдеш на сцена и да кажеш еј, онаа реплика ми текна, така, или еј, човече, ова, како не ми текнало до сега. Не, готово, снимено и така ќе се прикажува. Така да, на почеток имав голем страф од камери, од такви работи, ама веројатно со тек на време, со искуство се опуштив. Таква слична улога како татко на семејство и во фамилијата Марковски, нели? Да. И сега ми е прекрасно пред камери, многу сакам да снимам и дај Боже да имам повеќе филмови. Симона Спировска, актерка во Театарот за деца и младинци. И дел од Артопија, независно здружение. Со Артопија така? Играме најчесто во МКЦ. Во МКЦ, а во Театарот за деца и младинци исто така редовно на репертоарот. Да. Во сите детски представи. Во повеќето и во младински се разбира. Во младинските така? Представи, зашто имам и младински представи. Друг филм моментално не снимат. Малку ќе одморите. Или веќе се снима нешто ново? Јасно. Снимав сега со Ровчанец, тој уби ги прво децата, мислам дека е работа наслов на една епизода, а сега у моментов не снимам. Дај Боже да се снима. Јас снимав на почетокот на годината краток филм со еден млад режисер, Бату Хан се вика. Мислам дека тоа е така една надеж на македонската кинематографија. Добро, тоа и време е да го изгледаат луѓето кајмак, да се изградат впечаток и вие да ви легнат впечатоците, па да се посветите на тоа што го работите основното во театарот, па потоа и нови улоги на филмот и на во сериите, можеби. Ви благодарам многу за доаѓањето во утринската програма на Телма. Вие актерите некако тешки сте наутро да ве разбуди и да ве донесе човек во студио. Многу сте далеко. Благодарам за исклучокот што го направивте. Честитки до останатиот дел од актерската екипа, бројни познати глумци и звучни имиња. Честитки за режисерот и за продуцентот Јане Ќортошев и голем успех на Кајмак. Фала ви многу.